Znam neka ti je teško. Sigurno i mene me ovinuvaš za ovo što ti se sluči. No ja ne sakam da te povredam. No ne je ni vred da se ovini nevin čovjek. Сега вака барем е по-добро. Вака барем сите ја дознавме вистината. Која бе вистина? Која вистина? Никош никој нема да дознае вистината. И вие не ја знаете вистината. Зошто сакате да го вратите Елвис во домов? Па, видите, сме имале смртен случај у фамилија. Не сме у могуќност више да го чуваме. Ајде, станувај. Еве ти го Скопје, ајде. Те менав за армоника. Се ме менав за армоника. Али, сакам да... Аби искаче надвор, ти викам, остави чашката, искаче надвор. Али да обе... Абе, добро, ако не си јасен што има да би искаче надвор, викам милиција, зашто? Јас сум патриархално воспитана жена, авантури не ме интересират. Ајде, искаче, искаче! Немаш рачун да викаш милиција. Разбираш, у ствари, ова кучата е моја. Разбираш? Твоја? Па ја треба да те питам тебе, што бараш бити тука? Те насијум на екотерове. Каровелма, каровелма, мокера мечаве. Те насијум на екотеровелма, каровелма. Ай, ровале, ай, чавале, ту менге ме ваке. Кај мангава ме чароре, урде чавен чаве. Пирав, пирав, пирав манге чороро, ме чавенге мерова, мароленге, мароленге тена, мароленге, мароленге. На екотеро велма, каро велма, каро велма, мокера ме чаве. Thank you.
Рече да земам нож. Еве, земав. Пушти го. Добиваш ли веза со Скопје? Е, това е добингиум. Цел ден оваа веза Словена и Југославија упрекин. Зема ли карта? Заеби картите. Се свиѓа ли моторот? Што бе ми се свиѓа? А? Што ми се свиѓа? Пушти бе. Нема бе, мефо. Мефо. Ма бе, мор. Чекай! Застани!
Evo vidiš. Zastani, Beovis, ne možemo više, nastinat ćemo. Sada, vrati se, ej. Izlezi, džabe se kriješ, ej! Znam da kad si tuka! Slušaj me dobro! Dino je u bolnica, dobro mu je. Go operira. Rakata mu je dobro. I zmija pomina dobro. Mal potres na mozog, imao sreća. Slušaš? Podobra se, vrati sam da ne te vrati milicija. Samo si je komplikuva situacijata. Koliko vreme ke se kriješ? Porano ili podacno ke te fatat, me slušaš? Izlezi be, izlezi, za tvoje dobro ti vikam. Evo već, nego, što zakaš? Povili, Mare. Дојдов. Сакам да ја напуштам работава. Не можам повеќе. Не можам повеќе. Маре, многу ми е жал за она што ти се случи. Но размисли ли добро? Да. Размислив. Си одам. Ova se javljivite. Dva dana ništa na radu. Znam. Imaš nešto za jedanje? Imam, sjeći je danas. Šine je u apsije. Sega je vo zatvorovo trst. Šine? Da, šine. I kombitno je zajeba na polovina pat. Kaži mi, decet ovde si? Tuga se. Dobro. Elvis неколку дена беше кај Вујко му. Сега е вратен пак во домот. Со Дино е. А Зубер? Уште не сум го наш. Сумњам дека Зубер е тука некаде. Ќе можем утре да ги најдеме? Ќе може. Добро. Добро, и ќе дадеш нешто за јадење? Ќе давам. Да не заборавам. Сабеле ми јавија дека Цаци е пуштен од затвор. Цаци? Да. Зубер, ти ли си ли сонува? Thank you.
Stvarno, nema smisla ovo što ga praviš. I nemojte da begate od mene! Koji ti je ovaj drugar? Dobro, nije važno. Slušaj, dojdi sa mene. Ti garantiram da ka niko ništa ne ti može, razumiješ? Elves! Ako se vratiš sa mene, niko nema da te pipne. Papsa! A duša da mi je izraz. Elvis! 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 Tuga sigurno nema da je nered. A kada je Dino? U bolnicu. Treba da odime ka negodan den. Da mu kažem da ga se vratim. Kada je se ja nakitut? Go zakupav potetno drpce. Vo ljubrište. Sigurno li ti je tamo? Bez gajle. Samo treba da najdeme čovjek što ki može da ne pomogne. Da ne go prodaje nakitut. Eli tuka ili vo Turcija. Абе, каде ки најдеме таков човек? Кој деја ки не заебе, бе? Абе, ја мислев дека Самба ки ни сврши таја работа. Али и он више не е сигурен. Абе, цац излезе од затвор, бе. Тој може да не ја свршива работа. Кој краде, бе? Ти крадеш, бе. Зашто вземаш една карта? Тоа ми се залепило од марделадот. Е, како да? Ајде, брат, ја картата. Пуштино. Што имаш, кажи, ајде, кажи. Кажи прво. Прво ти кажи што имаш. Како се кажа кога имаш 40? Што имаш? 40 кога имаш карта. Каре. Е, пак имам тоа каре. Лажеш, како да ви? Ранина, ранарина, таранарина, нананана. Е, стало така правам, зашто што ти попуштам да знаеш? А, не, ти ми попушташ. Па кој ти попушта? А да, бегај, крадеш, лажеш, пушти ми попушташ, леле, ти. Попуштам, ти попуштам. Абе, ништо не е важно, пишувам. 30 према 1. 29 пати цаци ке миеш судови како попче, значи. Помири се со судбин. Па добро, ке мијам, али да знаеш, цело време сум ти попуштал.
Šta ti mi popuštaš, lele? Pa koji ti popušta? Lele, pa caci ke me umreš, a be jas pobeduvam najpošten. A znaš jas zašto pobeduvam? Zašto? Pa zato što si trup za igranje karti. Jas trup? Pa trup si. Ja sam trup za igranje karti. Pa trup si me se, što si... Pa ti znaš li me, ko sam živeo u Milanu, deka avionski kockari dođale da igra s mene poker, be. Dođale od Chicago, od Hong Kong, od Australija, od Sicilija, od Tetovo. E, od Tetovo, čartar ima direktno do Milano. Abe, ajde, bega, ne mi je gale važno, jas pobeduvam. Pobeduješ, pobeduješ. Ali zato što ti popušta. Abe, ne mi popušta. Što mi popuštaš, budala sam ja ili ulava sam ja ili fatanavo mozog, pa ti da mi popuštuvaš se. E, tako, zašto ti popušta? Zato što... Ko će se zaljubujem, stalno gubam u karte. Što reče? Pa to što ču. Sam se zaljubujel u tebe. Lela, se naješi, znaš tako. Pa sega što treba da kažem? Kaži što sakaš. Pa ne znam što da kažem, vidi caci. Treba da znaš nekoj raboti za mene, ja tebe te lažem. Ne sam ti kažela deka tri pati do svega bev mažena, site tri puti sam se pooglas, preko novini sam se omužila, ke dojdat, ke me ograbat i ke si odat, veni vidi di i vici. Dobro. Samo... Да слушаш и ја што ти кажем. И јас сум живел со една жена 10 години у Италија, али не сме биле венчани, мислам, и не мислам више да се враќам кај неа, и сакам така да ти кажем дека уште овие 2 години не сум бил у странство на работа, сум бил у затвор. Зошто си бил у затвор, бе, цеце? Е, знаеш дека тоа ќе ме питаш. Стално тоа тераш. Тоа што сум правил, сум платил, год сум лежал. Сега сакам да се враќам у нормално. Разбираш? Разбирам, ама не знам зошто те затвориле, цаци. Па затоа што кога сум бил у Италија, сум крадел. Али сум крадел од богати, сум дајал на сиромаси. Кој сирома си, бе, цаци? Па на мене. А, јасно. Е, бе, кажи нешто се. Што чутиш? Не знам просто што да кажам, ете се сплеткав целата. Па, добро, сум правил грешки, али у младост. Сакам да се враќам у нормално, у поштење, разбираш? Еве, вчера сум бил у овој винарски подрум. Имам еден другар таму работи. Да ме зимат шофер. Утре ќе идам прв ден. Пробно. Ќе идам да си легнем доцна. Цаци! Нема више да спиеш у кујна. Па кај да спием, бе, надвор? Тука во соба. Тука. Да, само те молам, изгаси го светлото и заврти се. Сакам да се соблечам. Абе, заврти се.
Не знам. Чидам да видам кој е. Добро, кој идеја откачи го побрзо? Цаци! Што е, бе? Хај! Илвиз! Зубер, шо прави тебе? Што барате тука? Има една бизнес. Треба да ни помогнеш. Ајде, бе, цаци! Идам! Што бе да ви помагам? Сега сме се враќале овде и тука ќе работиме поштено. Тоа што сме го прели у Италија, да го бришете од глава, се разбравме? Сума пара има. Треба да ни помогнеш. Хај бе. Аби ти ли си будал или ногите ти смрдат? Ти каже, со крадење да нема работа. Не работиме више со крадење. А со што работи тебе? Слушај. Слушај, сега имам работа. Ајде, цаци! Гледаш дека имам гости? Утре ќе доаѓате поручек, ќе правиме муабет на Тенане, се разбравме? Хајде, ќе треба некоја пара. Зимај, само немој да пиете. Пази, треба да ги враќам, сум ги зимал узем, да знаеш. Хајде, магла, што ме гледате се, хајде. Беш и остане ви ветер. Добро, ја, остави го. Утре ќе му денеме. Ајде, синка, ајде. Баба Назо, ту ли си јан? Не си јум. Кој си јан ту? Ме сум о Зубери. Зубери? Насети на вама. Порано живеевме во ваше малото. Јас сум на Амди другарот. Амди? Здравен ѓон ту менѓе омароко млеко. Баја ти сине. Купувам јек мароко шовдире. Ари хава. Малко, малко јадам. А млеко и си стално таз. Харакала бузни. Коза тувам. Значи, го видовте таму, моја там, де ја. Бевме во истото место. Демек, жив и здрав ја. Сотре и нена. Добар е, бабо, добар. О, дела да кјаоле. Секова да га молинава да ми се вратат и тој, и брат му. Го знаеш брат му на Андија? Бамбус? Е. Го знам. Колку кјутек сум се да јас од него. И тој е сега во Италија. Кај да, авди бе, кавел. Од кај знаеш? Вчера ја винѓа пеко рамче о бербери. Рекол дека кај да е за ручек денес ќе стигне. Од кај се јави? На Джанава. Кога ќе дојде, кажи му дека биле тука на Амди другарте. Ние сакаме нешто да му да правиме со него муабет. Нека чека он поплане ми и ќе дојдеме. Аха. Каде? Тука. Кај ќе бидете? Тука ќе дојдеме ми. Добро. Поплане. Кава кера пара. Кава кера. Штуц? Да. Дојди, ја ти покажам каде сум роден. Жити мене дојди, многу во се гледа. Аби дојди.
Dik je okolo kamioni? Da. Dik je okolo žutoker? Е, добро. Е, а канаджа десно 100 метри? Добро. Дик ја окола купа ѓубра? Да. Е, па тамо сум роден. Вона е ѓубра таму. Абе, наа ки ѓубра. Ки канта ѓубра ки. Порано имаше канти, сега ги нема. Во кантата за ѓубра. Јас кога сум бил бебе, да. Мајка ми не ме сакала и ме фрлила у канта за ѓубре. Некои луѓе ме нашли и ме однели у дом. Затоа кој ќе ме прашал некој чиј сум, знаеш што сум викал? Да. Татко немам, а мајка ми се вика Канта. Канта. Така ме водеја у школа до трето одделение. А, добро, после трето одделение. После трето. После трето газда Јусов ме однесе во Италија. Мене е уште еден оркан. Него го утепа на граница пред три години. А знаеш како почнавме? Како? Првиот ден оркан требаше да краде на Понте Росо. А ја на железничка станица во Трст. Мене ми беше страв да крада. Решив кој ќе видам некој странец, да му ги однесам куферите у возот, па ако ми даде бакшиш, ќе му кажам на газда Јусов сум ги украл. Дојде еден странец со 6 куфери. Се искилавив додека ги качив у купе. Во дој ред за плакење ми стави нешто у рака и ми вика: "This is for coffee." Возот си отиде. Ја отворам ракава, гледам и дал шекерче. Мајмун. Мајмун. Кој е мајмун? Си мајмун. Јас мајмун! Ме заеба, а? Ме заеба. Ме тој профи последен шо ме заеба, бе. Станав шампион. Сега можам и да убивам. И него га не иде. Ама оној со него не Елвис. Кој ти ова е? Ова е другар на син ми. Се вика Зоран. Дино и Елвис направили срани. Дино е во болница, син ми во амбулант. Елвис избегал. Избегал. Браво, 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 браво. Елвис избегал. Во која болница е Дино? Немам појма, жени мајка. Немаш појма! Има ли Дино роднини во градот? Има мајка и очов. Знам од прилика кај живеат. Знаеш? Знам, живи мајка. Во ред. Во ред. Татко ти беше овде уште со двајца. Што барат? Дошла по Дино и Елвис. Сака да ги враќа во Италија. Кој ги еве? Ќе дојдат и вечер. Ми рекоа да најдам уште едно 3-4 деца и ќе ме земат и мене во Италија. И јас сакам да идам во Италија. Ти? Татко ти... Тебе не те пушти во Италија.
Ako ja ne idem u Italija, nema nikoj da ide. Tenacium naeco terro velma, caro velma, caro velma, mochera mechave. Tenacium naeco terro Okay.